Ви благодарам, председателке. Почитувани колеги пратеници, особено вие од власта. Се надам дека се смиривте. Немојте да мислите дека ви се плашиме. Не ви се плашевме во времето на Груевски и Мијалков. Уште помалку ви се плашиме кога третиот ешалон од тоа време сега е прв ешалон. Така што вашата малограѓанштина се виде на дело денеска. Извинете што ви го упропастивме викендот, може би планиравте да си одите некаде на викенд, но како што вика овој од Карапеовски, од Знам, требало да се штеди. Вие сте типичен пример дека владата и власта бескрупулозно штеди. 58 пратеници на ДПМН и 6 на Знам делат ист мозок. Поголем пример за штедење нема од вашето. Колешке богаташке, има една народна, се вика за ајванот никој не е јунак. Не оти јунакот не е јунак, туку оти ајванот е ајван. Паметните ќе разберат, а вие богатите можеби нема да разберете. Се надевам дека јавноста е јасно зошто доаѓа до ваква ескалација. Доаѓа поради тоа што имаме властодржци кои што се договориле да прават клиентелизам. Клиентелизмот е да му измислат нова функција на некој си типче од Знам, кој е бивш СДС-овец, предпоставувам, бидејќи Знам нема структура друга, освен бившите од СДС. И сега ние, кога се обидуваме да им кажеме дека корупцијата не го уништува политичкиот систем на луѓето, туку обратно, политичкиот систем кој вие го креирате и кој е во сршта корумпиран, ги уништува животите на луѓето, нормално е богаташите да се фрустрираат и да рипаат вака како колешката. Значи, кога најгнасниот интерес безсрамно ни го прикажувате под некое си јавно добро. Вие со тоа само слугувате на вашите теснопартиски интереси. Измислувате функција која не постои. Прво, за да се одржи оваа комисија, не постојат деловнички услови. И вие тоа го знаете, и председателката го знае, и јас го знам, и сите го знаат. Но еве да биде појасно за македонската јавност. Што се случува? Значи, имате поднесено преку 2500 амандмани. Не постојат деловнички услови, додека тие не се поделат и дадат на другите, не постојат деловнички услови оваа комисија да заседава. Тоа што вие во бркањето со Талјат Џафери, со вашиот дил за Жан Моне процес да глумите демократија, сте заборавиле и сте оставиле правна празнина, не сме ви ние криви. Еве јавно ви кажувам, крвта со памукче ќе ви ја пиеме на секоја ваква седница. Има мајчиното млеко да го проплакате за да се носи вакви закони. Значи, имате жестока опозиција која што е олицетворена у овие пратеници и ќе бидете спремни на фајт. А ти можеш да заќутиш? Ти можеш да заќутиш и да му пренесеш на твојот лидер алкохоличар да не те сска друг пат. Сега, што се случува? Членот 107 ве молам председателке да ми обезбедите услови за говор. Молам председателке да ми обезбедите услови за говор. Колеги, ве замолувам да го задржиме нивото и да дозволиме да продолжи со говорот. Ајде сега да го кажеме мастермајндот на власта. Мастермајндот е се да спопикаат во 3 дена. Значи, ние сме единствениот парламент во светот, и тоа ќе го докажеме фактографски, а може би пред Уставен суд, кој што забрани на опозицијата да зборува. Буквално забранува, дури и еве сега временски ни забранува. И сега, наместо 3 дена да зборуваме, ние еден ден зборуваме практично, и сакате вие да го примените членот 176 став 2, седницата на матично работно тело и законодавно правна комисија, ама употребува еднина, не множина, не седници. И вие сакате сега колегата, како се вика овој, на законодавно правна комисија, да, еве го колегата, да стави сега и да заклучите. Так, еве колега, јавно да ти кажам дека ќе бидеш првиот од власта кој што ќе му поднесеме кривична пријава од ДПМН ако тоа го направи. Велјановски мислам дека се вика, не е ни битно како се вика. Битно е дека е властодржец. Значи, што сакате вие да направите? Сакате да ни го одземете и тоа малку право кое го имаме како сега опозиција.
Еве јавно ви кажувам дека за секој ваков клиентелистички закон ова ќе ви биде секојдневие. Па колку и тоа да ве фрустрира, извинете што ви го нарушивме викендот. Така што тоа ќе ви биде секојдневие. Еве тоа ви е јавен аманет од левица дека тоа ќе ви биде секојдневие. Па колку вие и да се курчите, не ви се плашиме, ви кажав, не ви се плашиме буквално. Не ви се плашевме во време на Груевски, не па сега. Вие сте мачки на кашлица за тоа ВМРО. Вие сте други луѓе, така што немојте да се курчите, само тоа